Учениците денеска ја заменија законодавната власт во општината. Наместо на советнички прашања, градоначалникот Ивица Димитров одговараше на прашања од учениците во Основното училиште Славчо Стојменски. Нивните прашања, претходно иницирани од работните групи во училиштата, начнаа неколку актуелни проблеми во општината: кучињата скитници, изградба на велосипедски патеки, отворање на кино, проблемот со водоснабдување во село Лески, барање од општината да се помогне на ученик од социјално ранливите категории. Сите нивни прашања влегоа во училишниот записник, а одговорите од градоначалникот ги евидентираа и како видеоматеријал. Сите прашања се актуелни, а некои се решаваат тековно, некои се веќе на листата на приоритети кои се во процедура на решавање. Меѓутоа, постапките не се едноставни, со обезбедување технички документации, обезбедување средства, но битно е дека се работи на реализација на истите, а учениците најавија дека будно ќе ја следат работата на општината и исполнувањето на нивните барања. Инаку, оваа средба ученици и градоначалник е во рамки на проектните активности кои Основното училиште Славчо Стојменски ги спроведува во соработка со Првата детска амбасада Меѓеши.